Rezervist od Besart Ibrahimi mu serviraše možnost na pomladio Tenur Totre да ја запечати победата на Шкендија. Уверлив триумф сосема заслужен на тетовските црвено-црни. Одигра три меча во стартната постава Тотре. Пропушти еден дуел, а сега прв пат влегувајќи од купата за резерви, еве го и меѓу стрелците. Чиста како сол за апсолутно заслужена победа на екипата на Шкендија.